evokratna strah. Policija i doba rap, politika i biznis, legalen kriminal, gazdi so beloga. Zdravo dečki, kako ste, što pravite? Treta epizoda o sportskiot centar Marko Božinovski mi gostuva. Најдобриот македонски кошаркар во историјата на арапските земји. Прв стрелец на Куманово лани, татко на лана и што уште не, висок 2.04 ми доаѓа директно од топиште Ненад Зивчеви. Епа, дечки, да не ве болат ушите, пошто никлема не крив аудиото испадна крш, решивме да преснимиме, пате донесов. Да, да, нема везе, тука сме. Треба пак да ти кажам добро те најдов. Да те најавам, сакаш пак како... Не, сега, кој ќе улетува у каде. Да не слушаат тука девојчење има. Ќе мислат познат. Да почнеме најпрво со најактуелнава тема. Србија изгуби осми на финале од Италија. Ти по тој повод постираше на социјалните мрежи една слика со Теодосич. Так. Со еден интересен кепшен. Кажи ми, според тебе, што можеше да се случи поинаку за Србија и што тргна во погрешна насока? Знаеш како сите викаат кој тие изјави, као се вика на играчите на Србија, сите се као не знаеме што се деси. Вика све погодија, разбираш, да погодија, ама беа сами. Има едноставно тој пик енд поп, мислам, лоша одбрана се ако земеме да анализираме онака стручно. Али дефинитивно фалеше Теодосич, поготово во оваа утакмица, пошто сите овие утакмици пред оваа со Италија беа тотално небитни. Не беа доволен тест. Па не беа доволен тест, небитни беа. Мада сега знаеш како, не можеш да кажеш дека они играле као добро со лоши противници, они ги тепа и Грчка пред тоа, да, да. И како се вика и Турција у гости, ali... Да, феноменална утакмица. Да. Да. Они се дефинитивно екстра репрезентација имаат и дефинитивно екстра играчи и играта им беше супер, али... Знаеш, некако лидер ми фалеше. Так. Они очекува, веројатно, Мицич да биде лидер. Он уште ги нема тие способности. Таму кај што игра има голема помош, поготово тој лидерски дел од Шейн Ларкин. Така да, знаеш, малце шкакливо се собираат многу звезди на едно место и сега малце, знаеш, не можеш ти као плеймейкер да го наместиш тоа лидерство, а овој оваму до тебе Јокич, звер, никој не може да го чува, разбираш. Малце е тоа, али сепак тоа е све работа на селекторот. Ја мислам дека огромна грешка што Теодосич не беше во екипата. Дефинитивно тврдам и знам дека врска нема. Тоа он не сакал резерва, ова, тоа нема никаква врска, има друга причина зашто е отстранет. Ама нема сега ние да разглаваме за тоа. Така, кажи ми, дали имаш некој вака кој ти е најубав или прв спомен што ти доаѓа од тие денови, од дружбите, од златните медали заедно со Теодосич во екипа М16, М18, М20 со тогашна Србија и Црна Гора? Дефинитивно успехот. Тоа прво ми доаѓа онака. Као се вика, имаше, баш сега коментиравме, баш на истиот пост со Бранко Јереминов. Он беше некој, да кажем, втор-трет плеймейкер во презентација. Сите ние бевме во таа генерација играчи кои буквално испод 20 поени не си бил ниједна утакмица. Во екипа? Во екипа, да. И одеднаш кај доаѓаш и во... Кој попрво да во шутна? Кадерска репрезентација. Не, него... Многу е битно што селекторите кои ги имавме и во Under 16, Under 18, Under 20 знаеа дека, чекај сега, ние треба да се справиме со децава и да им објасниме дека, слушај, ти дечко може и нема ни да влезеш. Да. Разбираш, ако играш ти у клубот 30 минути. Не се работи тука за тебе. Да, ова е едноставно тактиката која мислиме дека нас може да не донесе до злато, ти тоа треба да го поштуваш. Ќе правиш блокови за други, например, или ти си ова ќе додаваш, или ти ќе чекаш у чоша ако ти ја даат да шутнеш. И тоа е тоа. И ние бевме тотално спремни да се откажеме со тоа. Да, да го жртвуваш. Тотално не ни беше гајле, знаеш ти колку ќе шутнеш, само ти е битно да победиш. Веројатно затоа и бевме најдоминантно годиште, најдоминантна репрезентација. Затоа има и се гледа осцилации во боксскоровите, ја ги прочепкав за ова интервју, па има утакмици кај што и ти постигнуваш по 20 поени, има утакмици кај што Теодосич на пример ќе постигне 27-8 останатите, така да тука се гледа дека не зависело све од еден или двајца играчи туку. Па еве ти една разлика чисто како компарација. Тео беше трет плеймейкер кога бевме кадети, кога дојдовме од 20 години. Тоа е М16? Да, 15 така нешто. Кога дојдовме испод 20 години, он беше играч околу кој све се вртеше. Ваму кога бевме кадети, прашање дали влагаше некогаш, можда на двојка.
Така да, има многу разлика у тие младински категории. Добро, сега ми тек, например, за утакмицава назад ќе се вратиме. Ја гледав со дедо ми и ми беше многу моментот кога го исклучија тренеров, подсеко. Му викам, гле сега, може да се деси пресврт на емоција, да ги фати, овие да се запалат. Баш ради оваа ситуација, буквално се изгушка со сите, си отиде и после тоа, италијаниве, буквално смени игра. Тука имаш, да, он што направи циркус, направи. Он таков бил. Ја запали искра. Ја го памтам и кој играч беше таков. Има и тоа дека запали некоја искра, имаш и еден друг момент кај што, не знам колку си приметил, има во многу наврати плеймейкерите се вртат према тренерот и главном тренерот прозива која акција си игра, што си игра. Овот кој беше исклучен и почна да игра многу послободно. Да. Тие тројки што они ги шутна во контранапад. Тие тројки они во контранапад што ги шутна, било кој играч да е во македонска лига ќе го седнат на клупа, после првата ќе му каже гајле ми е што си ја дал, две утакмици не играш. Они со тоа се пласира у четвртфинал. Да, имаше и луди пар тројки преку човек од 10 метра. Чим тоа влага, више тоа е тоа. Така. Неодамна го продолжи договорот со Куманова, у слично време, у исто време со Леброн Джеймс. Сега го повтараме муаветот од сала, ама ќе се праиш кода прв пат слушаш. Спремен сум сега. Кажи ми, какви се амбициите на КГ Куманова оваа сезона? Ева, почнате тренинг кампот, да речеме, во тренажен процес сте и дали размислуваш за пензија? Така. Чекај, тоа со Леброн, да. Он чекаше да види ја кај ќе подпишам, да види кај има место. Кај ќе го барат. Да, и мораше да остане у Лейкерс, пошу. Мораше, пошу никој не го бараш. На негова позиција е попуната. Попуната сегде. За Куманово, амбициите се... Сега може ние да збориме, знаеш, као се ќе нападјаме ово, но малце треба по-реално да размишљаме. Ја као некој кој е во тоа, кој е внатре, мислам дека треба... Потребно е што оваа година се стабилизира малце клубот. Знаеш, и прошла година беше, како знаеш, сега ние ќе нападјаме. Нема што да нападјаме, едноставно враќавме стари долгови од некои, не знам, сега да не навлагаме. Добро, ама тоа не треба играчите да ги... Не треба, ама има многу, како се вика, се менјаат играчи, се носат поевтини играчи кои не носат квалитет. Сето тоа, знаеш како, не треба да те занима ако си можеш да има некоја друга држава. Ја откога сум дојен тука, слушам само за ваучер. Разбираш. Работиш и сметководство покрај... Сеја мајка ми да ми каже дека добила од некоја продавница од Тинекс ваучер, ќе се скараме, веќе ми спомине више ваучера. Така да мора да се бавиш со све и свашта. Да. Чекаме да се уиграме, да видиме странските засилувања. Како ќе се уклопат, се сменија доста и домашни играчи овие две години. Има ли некои интересни млади деца што дошле, што влегле оваа година од младинските категории? Има двајца кумановци, Мишо Јовановиќ и Лука. Мислам дека беше Димитриевски, не знам, сега небитно. Двајцата се репрезентативци. Јас Мишо го викам Baby Z, пошто е таа позиција е како мене и гледам на било кој начин да им помогнам, пошто стварно се талентирани и што е многу битно, многу се работливи. Пошто може да биде талентирана да не мрда. Работата го победува талентот, да. Hard work beats talent every day. Кажи ми 4 омилени кошаркари, 4 омилени музички артисти. Кошаркари е лесно. Дај чека од музичкија пеќа. Да, прво од тешкото. Сеја буквално слушам све. Све што ми кажуваше, навлечен си на ова, кај си Бебо нешто, како да, беше? Да, Бебо од интернет, као си од Инстаграм. Модернизам овој дечко. Да, овој дечко што стаи. Пробав и ја неша таму да се глупирам, да окопирам. Мене ми успео една група, имаме едно 4-5 другари. И реално беше смешно, да. Само беше зезање за еден од другарите. И добро испадна, ама не, дечкото е оригинален. Буквално слушам све и све што ми влага у глава. Ми е интересно, ама ако Зибом се вратиме... Ги слушаме на сториња кај тебе? Да. Ако се вратиме, знаеш, на она, како се вика, на уз која музика сум растал, тоа е дефинитивно она. Хип-хоп, Eminem, не знам, Snoop Dogg, Доктор Дре. У задње време, да, ги слушам Зибом, секоја чест. Као вика за рапот, планината е темна, све до врвот, врвот е бел. Так, за Eminem, да. Но интересно, у Америка, кој вика најдобриот рапер ни е белец, а најдобриот голфер црнец. Да. И тоа им е малце несватлив. А што се однесува до Зибом, да, секоја чест за дечките. Сега имат некоја нова нешто оаза, свака част. Значи, ми се свиѓа, баш се онака освежување малце. Добар вајб, тера. Да. Вози.
за околу. Да, знаеш како викам, они уствари не ни пеат, а звучи многу добро, разбираш. Добро кошаркари? Кошаркари. Јас сум израснат уз Џордан и он ќе биде за мене најдобар на сите времиња. Он кога отиде у пензија, Айверсон ми беше онака замена и баш ми се свиѓаше и стилот на игра и сето тоа. Од него ми е кросоверот. Па Айверсон можда нема да се вброи меѓу најдобрите на сите времиња, меѓу највлијателните кошаркари на сите времиња, сигурно, во топ 5 сигурно. Највлијателно. Уште тогаш викав дека цел ќе си ишарам, и ете, останав доследен. Он прв се појави со тетоважи и со такви фризури на теран, со такви алишта, носење хип-хоп. Само тога ќе видиш дека се промени правило поради него, и кога Дејвид Штерн кажа сега више не можете овие вреќиве да доаѓате на утакмица. И они рекоа, окей, сега ќе ставиме одела кои беа уште повреќасти. Да, многу беа смешни у оделата. Поготоа таму 2000-тите, почетокот, Винс Картер и Тим Данкан има смешни слики. Мене дури Джордан кој се појавиш во дело со она, висок струк до стомак ми беше. Онака. Значи, Джордан Айверсон, Коби, мораш Леброн да го ставиш. Дефинитивно голем респект за тоа што реално играчиште. Да, 20 години не заменлив, мислам. 20 години нема дигнато ручна, да кажеш, една година ќе одмори. А, не спомна за пензијата, тоа беше у прошлото прашање. Тоа беше у прошлото. Кажи се, еве у кафич ме, кафич ли? Не, као се вика, дали ти отворам кафич? Да. Не. Не дека не размишлям, ја веќе долго години размишлям. Па да кажеме некаде там, 28-29, мене ми е у МЗ, имав некоја потешка повреда и реално повреда не беше тешка, него нашите стручни доктори дојдоа до заклучок дека тоа е крај на кариерата. И да, размишлям, мислам дека дефинитивно ќе останам у кошарката. До пред некоја година тотално ми беше онака како тренер, нема шанси. Ма многу тренери по арапски земји ми имаат кажано дека како ќе бидам добар тренер, потоа они нешто што го виделе, некој X фактор. Така да можна и тоа да пробам, не знам, ќе видиме. Ама сакам да останам во кошарката, пошто уште сега знам дека ќе ми фали таа интеракција со кошаркари, со луѓе од таа фела. И ја прекинав да играм баскет кузно од кога, па си наоѓам разлог да се врзам па со кошарка. Кажи ми, кој е рецептот според тебе за долга кариера и за долга брада, вака? Тоа што ја у меѓувреме од сала до сеа пуштав брада, ама не можам да те стигнам. Нема шанси. Ој, не знам за долга брада. Ја на пример дам на долга, долга и квалитетна брада, сега да речам. Да, полна. Има нешто користам као се како да биде квалитетна, а долга, на пример, се немам избричано, не помтам од кога. Онака избричано. Плус и жена ми има кажано, го нема да се избричиш, мислат со син ми дека шетам. Јас да и она не изгледа старо, ама ја ептен изгледам 10 години полно. Кога ќе доеш на 40 години, више ако ти мрчат по клубове за години, ти избричи се и појави се, сега? Да. Кога можеше Буштур како беше да бричи на полувреме некој играч, знаеш да? Не. Да, има полувреме избричено играч кој имал 4 фаули. Да, јако. И влага без бркови, изима друг дрес. Ова е најако што сум слушал. Тоа треба се, ја стално постирам онакви као успеси на мак баскетот. Тоа е успех, па тоа влага у топ 10 успеси. Да, 100%. И ова беше интересно што го видов кај тебе на инста за Джеди Осман, како киде причата на... Брат, чеја се, ова иде на Ютуб, не иде на телевизија, можеме да се опуштиме. Да. Брат, престравише. Добро е да се омужи дечкото, пуште се ожени у ствари. У ствари сега модерни времеја, нема врска. Дечкото родом од Охрид што се ожени со... Знаеме дека од Охрид, секоја чест, играч у NBA секоја чест. Тоа знаеш како ме подсетја, не знам сега колку си пратал тогаш, која имаше европско у Охрид, која беа Словенија со Сани Бечирови и со Боштија Нагбар и сега они буквално беа онака многу добра генерација. Баба му на Сани Бечирович била од гостиор, многу јака информација. Што ме интересира сега? Јо, македонец. Кој е македонец? Тотално само на свадба се појавил. Да. И ова, кој сака да се избани. А што беше другото? Долга кариера. Кариера, да. Не знам како се вика, грижа за телото, да. Кажа за страшната повреда. Ја имав тогаш некој, како се вика, мислам некој проблем со кичмата, каде што не знам дискусите биле вакви такви. Уствари, сва среќа го најдов правиот човек кој ден денеска се грижи за моето тело, Мите се вика човекот, он е киропрактичар. Поздрав до Мите. Фала Мите.
А цела десна страна у ствари се деси на утакмица, тоа што игра во МЗТ против Шолнок, мислам. Имав некој пат кој тотално не приметив јас дека сум повреден после тоа, али десната страна, десниот мускул на кичмата, ми се направи целиот спазам и само требаше некој јако да го разбие и тоа е тоа. И Мите ти кога ти Мите писна? Мите брат, кога се качи на тоа креветот, кога почна ме врти као лего коцки лево десно и ден денеска од време на време видам кај него и буквално не е сега само за кичма, него за све друго што ми треба. Он се грижи буквално за моето тело и што е многу битно, ме научи да се истегнувам. Ако ми веруваш, веќе тоа беше повреда, ете, 7 години, јас истегнувам секој ден. Буквално секој ден, исти вежби кои траат нешто 45 минути. И сега, знаеш, ако тоа не е откажување, онда не знам што е откажување од нешто и што е она, што ви рекле, оје, sacrifice. У тоа време не сме никој да те замара? Не сме, да. Не сме, пошто има на некои вежби и ден денеска кризирам. У смисол, мора да ги спочитуваш, да направиш како треба вежбата. Кога ме замара некој, лошо реагирам, пошто, знаеш, само и од момент кога ми ги даја вежбите, ми кажа, знаеш, ќе кризираш и као не е тоа така лесно. Јас сега, знаеш, викам, истегнување ми даваш. Да, колку може да е тешко истегнување. Кризирам и истегнување. Стварно, има, се потиш, си истегнуваш и се потиш, што е многу, што е многу чудно. Але дефинитивно имам и напредок и таков сум као. Као гума су. Уште сколку да ми останеш из да можам да куцам копора. Добро, кажи ми што би им препорачал на млади кошаркари, да речемо тие возраст која им е критично, дали ќе продолжат, дали ќе се откажат 16, 17 па до 20 години, што можеби не добиваат шанса од тренер, можеби се на клупа не играат прва петорка, кој совет би им го дал? Уф, ние сме многу тешко поднебје за добивање шанса. Тоа е некоја реална приказна. Многу ретко добива шансу клубови кои немаат пари и не може да донесат играчи. Дури и они ќе донесат некој ефтин од ваму од таму за, као знаеш, као да остане у лига. Да. Ево оваа прошлава сезона имаше неколку екипи кои, знаеш, изфорсираа некои млади деца. Тоа е добро. Да, тоа секогаш е добро. Знаеш како, јас секогаш викам прашање што ќе беше со мене да не отидов јас со 14 години во будучност. Јас кога се вратив тука со 21 година играв. Да. Значи јас веќе што сега некој да видиш на 21 година да игра по 30 минути, ја во работнички играв така 25-30 минути. Така да, тоа е многу онака, јас кога би требало да советувам некој, сега се ставам улога на агент. Тие талентирани деца со 14-15 години надвор. Добро, но не можат сите надвор да отидат. Да, реално да, ама не треба, знаеш, ако се дојде до тој момент, као не играм со 17-18, не треба да се паѓа. Ќе го најаш ти својот пат. Ако работиш, ако си екстра квалитет, да, играш ако си работлив, како што кажа. Може ти си квалитет, ама не си тој екстра квалитет кој ќе носи резултат. На тие години. Знаеш како? На крају крајева, мојата теорија е дека играчите се делат на добри и лоши. Тоа го научив во овие арапски земји. Јас кој имав 29-30, не знам како, у Мароко играв, со мене играше африканец кој имаше 39. By the way, има играно во преку 16 екипи, 18 мислам дека, ако не се лажам. Могуќе. И 39 години. 39 години, тело чисто, скока, трча од еднашка. Го гледаш горе и сега ќе кажеш, пази, плус ти африканците се познати по тоа што може да ти фалс да направат. Он може имал и 43. Да, може имал поише. Разбираш? Ама тој носи резултат, разбираш? Тој младиот, ако кај нас не носи резултат на 17-18, зашто тебе некој да ти пружи шанса ако ти си само млад? Точно. Као ти си, што ништо тоа не е... Ништо не значи. Не значи, ништо тоа не гарантира. Као он е талент, да, он е талентиран, заслужија шансата, разбираш? Така беше, тоа сум го слушал у времето кој играше татко ми. Татко ми викаше, нека дое некој млад, нека ме трне од лига. Тоа го слушав кој играа Станко и Тоше. Вика, зашто да ме снема мене? Зашто да игра некој ба? Еве ти дечко, терен, така? Еве ти терен, дојди, спушти ме испод 10-15 коша, 7-8 скока. Разбираш? Или правиш разлика, за се е така. Еде, знаеш кај нас ги делат и на странци, на домашни небе. Добар и лош. Разбираш? Дефинитивно не ми носи сега странец ако е, не е боли од македонец. Така е. Ама треба да прави разлика, треба да донесе нешто у екипа, да не само затоа што, знаеш, кај нас имаш ете странци, добар е, зашто ефтин е? Чекај, како е добар да е? Не е добар, сваѓаш? И после се бореле за обстанок, ба се борат. Не дебатирам, ама има така кога ќе ми кажат, као сега немало македонски играчи, вика порано имаш и аз викам, оке, кои? И почнуваат да ги набрајат Мирза, Врба, не знам, таа генерација. Ја викам, да. Они играа со двајца странци во екипа. Да, сега има 5-6. Со двајца странци, ти сега да земеш некоје дете и да му кажеш, ај сега ти сега ќе почнеш да играш кошарка. Разбираш?
Оно за 2, 3, 4, 5 години ќе стане играч. Точно. Ти рачуни, ти имаш 20 странци, ти не си цело време у игра. У некој период имаш само еден, значи исто време играат 4 македонци. Така да, затоа имаш и играчи. Не дека само тоа, како се вика, имаш и ред други работи, и поише тренира, и така натака. Сега се поише на телефон деца, да? Значи, тоа има многу голем удел. У Тунис кога играв, таму правилото е 20 странци по екипа, еден на терен. Сва среќа аз бев тој што играше 30 минути. Тој на терен, да. Тој што те менјаше. Црнецов што ме менјаше, после тоа две години не можеше клуб да најде. Мислиш дека туниската репрезентација многу е загрижена за тоа? Тотално не ја интересира. Ниф им е битно. Цело време 4 тунижани и Тунис има добра репрезентација. Така е, да. Има затоа што ти викам мораш да најдеш 4 кои играат, па после тоа некој нив да ги замени. Значи ти едноставно мора да имаш играчи кои можат да играат 7-8 домашни. Можда беше добро правилото до пред некоја година до максимум 20 на терен, пред 5-6 години беше. Не се сеќам. Можда не сум бил тука. Беше да бидат само 20, имавме и младинска репрезентација у прва лига. Так, имаш на пример еве ти, ново е, сега вака кога зборам, дури ми се повраќам, а сега земаме пример од арапските земји, разбираш. У Бахрејн имаш репрезентацијата до 21 година се надпреварува заедно со прволигашите. У смисол не влага тоа во резултат. Да, па е истото, да. Ама има на пример имаш не знам 11 екипи, они се 12-та екипа. Так. Екипата која треба биде слободна игра со нив. И они имаат стварно нака талентирани. Многу добро е тоа, тоа е многу добро. Тоа е многу добро. Малце беше утка она, знаеш, правило имаше едно прво полувреме, значи тие 20 минути. Да, нешто. Младинец имаше нешто на терен. Младенец, да. Да, тоа беше онака ја направи ако шарка да се игра 4 на 4. Тоа младинецот ќе земеш некој со шут таму у ќошче го стаиш. Тоа малце беше промаше, ама може како сега. Денешно време може. Мислам дека пример Викса Ефремовски излезе од тие некои такви експерименти како играч. Не знам за Викса. За Горјан знам, од тие генерации, од тоа правило некој кој правеше разлика. Да, на 20 години и стајќи. Да, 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 да. Они беа така што... Иначе имаш многу од тие деца кои во тоа време беа, ете, така, у екипата, а у ствари, денешно време, не се ни бават со кошарка. Добро, доста за кошарка. Шо најдобро знаеш да правиш по дома и дали помагаш у домашните обавези? Има коментари од оздола на ова. Па не, затоа што ако кажам дека помагам, ќе пише жена ми одма. Нема врска, лаже. Гадоса. Не овај, поради тоа што неколку мала ме пратеа долго време моите, неколку години бев отсутен. Да, неколку години бев отсутен и уживам во се што има врска со ќерка ми. Значи, тоа развозавање, поготово што од Сабајле сум главном слободен. Сеја почна со школа, дали тоа значи дека помагаш околу домашната? Помагам. Помагам околу домашната, помагам, стварно помагам. Помагам све што има врска со школа, не ми е никаков проблем. Буквално све што има врска со неизе, сакам да сум многу присутен затоа што сум бил и одсутен, да. Времето е драгоцен. Така да околу тоа, да, иначе да готвам, не готвам. Фала Богу, жена ми готви феноменално. И сега знаеш, подмерен си од таа страна? Па не, многу е логички се, ако она прави нешто добро, што би се да, мешал. Да, зашто се мешаш, да. Пушти нек си така кари. Е. Немам кај. Јоу-јоу, дали сте знаеле дека Ненад Зивчевич е во топ 5 во македонското првенство по број на поени, со 17,8 поени и прв меѓу македонците? Асистенци? Те нема на листите. Не воделе како што треба. Зборевме за тетоважите. Кажа дека прва тетоважа си имал на 13 години. Да. У тоа време... Малце табу тема. Бе. Табу тема. Си се криел, рече од твоите. Што ќе се случи ако, рецимо, Лана реши да си тетовира на 13 години? Шанси нема на 13 да си тетовира. Не, знаеш како имаш сега, тука она, машко и женско ти текна. Да, да, машко. Она треба да биде принцеза, на... а машкото и која пцуе му стои. Така, така. Ага. 13 години, да, земав игла и туш, на левиот склоп имав баскетче, на другиот иницијали. Летно време со чорапи, седев со надворешни. Дугачки, надвори... па кошаркар сум. Да, седев со надворешните. Делој односите као Чарли Чаплин онака на кај кревет, мајка ми да не види. Ама кога виде? Не, точно се сеќам како беше моментот, искачам од бајање и викам на мајка, викам, Мира, викам, ја ќе си ишарам, викам, само да ти кажам, викам, уште од сеја. Она ми вика, не бе, ти не си нормален, и се смее, ја викам, ја виш имам две тетоважи. И она вика, шо?
И ја викам, јам викам што ти. Викам, еве, ти глеј, викам, ништо страшно. Ти дал си нормален. Рачунај се тоа ја го соопштувам. 14.5, а сум ги направил 13. Години и пол си ги крил тета вази. Да. И после тоа почнав у Подгорица, имав една-две направено и од нив некоја покрив, пошто не ми се свиѓаше изработката, пошто тука најдов. Он за мене буквално најак артист на свет. Сите ги правам кај него, Симон. Поздрав до Симон. Поздрав до Симон. Почнавме со шарање, станавме кумови. Јас сум кумам, он не признава, пошто као се века за свадбата негова не бев тука. Жена ми беше присутна и он века, ја имам кума и незиниот сопруг. Зивче, од сите места кај што си играл кошарка, кој град вака ти има останено најголем впечаток, најубав и каде би живел ако не во Сопиште? Сопиште не го мејам за ништо. Може кошаркарски клуб да направим. А може најбоља одлука во живот да се преселам таму. Далеку од гужвата, а се пак близко до градот. Да, реално е многу близко. Тој потек се деси поради ќерка ми, малце знаеш. Пошто ова загадување малце зема замав и тогаш се случи. Гли, ја имам една викендица у Ракотенце, може таму ќе ти се преселам у гости. А може, зашо? У комши. Може, може екипичка ќе направим. Да, трета е, лига. Сите прат, трета е, лига ќе почнеме, да. Лагано ќе влеземе. Ваучер ќе земеме. Ваучер ќе се лапнеме. Само дали ќе може да го наплатим? Ќе ти бараат газите да им враќаш после, да се караш. Од сите градови, Доха, Катар, тоа е дефинитивно место кај што може да и би живел. Сега рачуна, јас таму идам многу убаво време, идам у октомври, се враќам крај на април. Не си бил у жегата? Не сум бил на плюс 57, имам некаде слики што ми праќале пријатели од таму. Многу, многу ми беше убаво во Мароко, например. А еве, буквално... малце дуксерот да го видат, да. Гледачите, No Beach, No Contract. No Beach, No Contract е, е буквално... Се прави градската у Куманово. Да, Максо ја прави за да останам уште некоја година, пошто не иде, 2-3 години без плажа не иде. А... Да, у Мароко убаво. Мароко беше се бајле плажа, буквално цела екипа, на вечер тренинг. И овај, на обично контракт почна како заебанци, ама дефинитивно јас се водев по тоа одреден период. И добар дел од кариерата е проведен на плажа, усвари. Па, тоа беше и целта, усвари. Дали има некои добри вежби на песок, можда, што се прават, што за кондициски? Не знам, не сум пробал, не? Буквално лежалка. Лежалката е добра. Лежалка, сокче, водичка. Фамилијата беше со мене, што е многу важно. Имаше понуди кои ги одбивав затоа што нема плажа. Сега можев да си дозволам затоа што стварно да. Таму играв многу добро и знаев дека ќе дое одма нешто најдеш, друго, да. Али знаеш и менеджерот со кој што работев тогаш дека ако нема плажа, као не ми не ми знаеш, паре, не ме бегам. Чекај да искористиме кошарката и за други работи. А го спомнавме Сопиште, Селјобрити е еден фазон што го фураш. Да. Тоа е кога си, како беше, кога си познат. Да, кога си познат, а си од сел. Има нека прогуглаат гледачите овој. Има точно дефиниција за Селјобрити на Google. Имаш и еден дрес. Еден дрес имаш со Селјобрити. Имам како се вика неколку маички направено, овој Селјобрити почна како Селјобрити малиот зи, дали планираш сериозно да прерасне во мерч во некоја линија? Па ќе видиме, има многу како се вика, имаше многу реакции на Инстаграм као да направи го, ќе купиме одма, а ми рекол дека ќе биде многу скапо. Нега не може да си го дозволи секој да го носи. Да си купиш нешто интересно. Да, да платиш. Ама мене ми е поинтересно, ја си го фурам вака. Само limited edition, само ти да си го носиш. Да, или кој може да издвои. Да. А Селјобрити е буквално почна како, знаеш, живееме во некое многу лажно време, поготово на тоа Инстаграм, оно, сликаме што јадеме. Сега ова ми е најинтересно. Иде all inclusive, слика 16 коктели дневно. Платени се коктелите, де, што ги сликаш? Платени all inclusive од влага. Да, што ги сликаш ти се како да си сите, да си потрошил сега 300 евра на коктели? И све тоа ми е онака како се вика, реално се лажно и селјобрити, да, разбираш? Точно, да. Јас уствари се ругам на тоа со Селјобрити. Се ругам на тоа дека како се вика, не треба бидам сликан на позната локација, него може ти кај со Пиштанското сено, ти дека не е срамота, разбираш? Ама треба реално да стои. Знаеш ако ете кој што ме пратиш, знаеш дека мене Инстаграм ми е тотално цело време заебанција. Најактивен си, да, поактивен си од инфлуенсерки. Не ми е тоа целта. Ја ништо не продавам. Како се вика, буквално ми е она да има смее, интеракција. Кој му фали интересна содржина на Инстаграм и малце хумор, фала окази. Добро, немојте да претерувате, пошто како се вика,
ќе стигнам до не знам колку, кого треба за инфлуенсер фоловер? Па не знам, 50.000 милион таму. Не, почнам за месец-два да се поливам со млеко нешто ова. Се бања у чоколадно би милкче. Добро, зида превршуваме. Нешто таман ти сега ќе сечеш, ќе правиш, ќе има и ова слободните. Слободните да ти кажа, слушай. Реванш не ти дам. Емисијата ти е лудило, стварно ја пратам ради вака, ради разговорот. Иначе како сега концептот е катастрофа. Ја, например, слободно као шут, не поштувам уопште. Што ви шутнал еднашка за еден поен, која можам да шутнам еднашка за три поени. Така е. Ако може 4 да се воведат ова подалеку. Ова се вадам дека изгубив. Ама изгубив на многу јак начин и мислам дека никој така нема изгубено и тоа останам запамтен по тоа. Се скршиш нешто? И ја стај! Ау! Што се деси? Иначе, да, дека од теретана ме одвлечка да шутирам слободно и дека... Не ке видите таму, ке ви ставам ја subtitles како се вадеше на слободните. Шо кажал, да. Шо кажал. Е, ти можеш сега шо сагаш да ставиш, а кој знае шо ќе виде. Чекай, ја му твори да насипам. Абе, ова не имаш да насипаш. Сигурно. Еле! Назачки беше за шифри. Поздрав до мојот тренер Џук, он ме научи вака да шутам. Со Зивчо заедно победивме само 10 слободни, ама затоа ја здравив таа од прва назачки. Заедно собравме 5000 денари што ќе бидат донирани во фондацијата Марко Божиновски. Бидете хумани, донирајте и вие. Зи, уште еднаш фала. Фала ти на тебе. Пета сезона по трет пат ќе те викам да гостуваш. Ако има тројки, да, смени малку. Шутираме. Е, три сезони со слободни, окей. Сеа преборим вака маце да те видат дека си ти. Сеа преод да бе. Јасувам, како си? Сину си, брат. Да, убав муавет, тука у Хелиум кафе, убав кафенца, убава дружба. Поздрав до газда. Кој се е газда, бе? Нема веќе, тоа е некоја друга емисија. Се гледаме у друга епизода. Чао, чао. Чао, чао.